Значи, што се случува кога со вашите податоци, кога се злоупотребени, тука не велиме украдени, велиме злоупотребени. Значи, некој ги употребил без да ве праша како да ги употребил за некаква цел, кој што, да речеме, вие дури не сте ни дел од таа цел, меѓутоа ги употреба за да креира цела кампања, значи она што се нарекува таргетиран маркетинг. Значи, така што сите тие работи, или што е најстрашно, може да речеме некој производ кој што вас ви е неопходен да биде пренасочен, односно вие да не го добиете производ, а замислете тоа да се работи за некаков лек кој што вас ви е суштински живото потребен во моментот. Или, ако имаме напад во систем, во здравствен систем, во кој што имате показатели некој се испраќа на некаква интервенција итна. Имаме напад на системот, имаме влез во системот. Доволно да се направи некаква мала промена што може да влие врз вашиот живот, врз вашето здравје. Така што тоа се само мал дел од примери што укажуваат колку податоците се битни, затоа што податоците се нашата лична идентификација, ама некогаш не се само идентификација, некогаш не се само имидж, туку некогаш сум јас, моето тело, моето здравје и мојот живот.